Дали и кога патниците можат да побараат обештетување од авиокомпанијата? Сите оние патници кои им задоцнел летот повеќе од 2 часа, кои биле сместени во пониска класа од онаа за која резервирале или купиле билет, како и оние патници кои им бил одбиен влез во воздухопловот, можат да побараат обештетување во компанијата. Ова обештетување зависи и се движи во зависност од растојанието на кое се патува, односно од времето на доцнење на самиот лет. Доколку ова обештетување не биде добиено, патниците преку една валидна жалба со цела пропратна документација може да ја достават во Агенцијата за цивилно воздухопловство, која понатака ќе ги преземе сите неопходни мерки за ова обештетување да биде надмирено од страна на авиокомпаниите. Секако дека, доколку се патниците заинтересирани, можат да дојдат и во самата Агенција за цивилно воздухопловство, каде што ќе им бидат дадени сите понатамошни правни совети за реализирање на нивните барања.